Много очаквах това да го каже господинът Яне Макрадул или било кой член от Социал-демократският съюз, затоа що очигледно имат некој проблем со меморијата. Вчера целото владеачко мнозинство и целата јавност саат и пол чекаше да започне седницата затоа што недостасува еден до двајца пратеници од оправдани причини. И сега овде да зборуваме дека ние како владеачко мнозинство сме ги тормозели пратениците од опозицијата кои 40 дни биват нараме и чекаме на мнозинство. Затоа ве замолувам да бидеме коректни. Никој не го спори правото за расправа и за дискусија. Ако имаме публикување на законот за јавни патишта, имаме три други закони кои што треба да ги разгледуваме. И мислам дека нема никаков проблем од страна на нас како владеачко мнозинство, ниту пак верувам и вие како председател да биде скратено правото на било кој пратеник во врска со земањето збор или должината на нивната дискусија. Меѓутоа, вакви ефтини политички или политикански игри во смисол тормозење на опозицијата, 40 минути достаје, верувајте на народот, навистина му е преку глава од вас, тоа и го докажа на изборите наназад неколку циклуси и затоа ве молам да не не тормозете сега нас, да продолжиме со расправа, да бидеме ефикасни. Приказна и сега, очигледно и ние сме имали одредени причини, поголемиот дел од нас доаѓаат од страна, може би заради патиштата, условите, време и така натаму, може да имаме оправдани причини, зашто доцнеме на оваа седница. Така да едно се на владеачкото мнозинство не треба да биде злоупотребено во вашите говори. Благодарам.